Немили сцени се одиграа денеска на стадионот во Чаир, кои ја згрозија целата јавност, а предизвикаа и реакции во странство. Нашата екипа беше на местото на настанот, каде се случува вистинско културно дивеење. Абе, режија! Абе, не, ја не сум менде да ме дупите вака, бе! И вие имате листови, ја имам листови! Што сте ми го пуштиле? Тоа ли е стадионот у Чаир? Ајде, оде го пуштите одма с места! Немири на спортските терени во Чаир. Утрово балерини, поети и други културни работници упаднаа на терените. Досега не е виден ваков напад врз спортот, каде што се рецитираа и песни од Дарко Лешовски. Дрво за огрев сечат, а кој ли ќе ги згрее птиците? За среќа, МВР брзо реагираше. Видете, овој натпревар уопште не беше предвиден да биде ризичен. Меѓутоа, во сред утакмица се деси тоа што за жал е честа слика на нашите стадиони. Одеднаш група хулигани противзаконски почнаа да рецитираат хајку поезија и пеат арии од опери, што е кривично дело. И сето тоа од нигде никаде ескалираше баш у моментот кога неколку балерини решија и упаднаа на теренот и почнаа насилнички да играат лабуда во езеро. Тука настапи општ хаос, паника, загрозување на јавен ред и мир. И МВР одма реагираше, ги отстрани сите лица што беа облечени у пачки. Со цел во иднина да се спречат ваквите немили настани, владата ја започна кампањата „Не за култура во спортот, на улица, во сообраќај и во меѓучовечките односи“ и општо „Не за културата“, што треба да им стави крај на овие девијантни изблици во нашето општество.